Граѓаните имаат мала доверба во владата, уште помала во парламентот, најмала во партиите, а и сонот наречен Европска Унија полека се топи. Последното истражување на Евробарометар покажува и дека двата најголеми проблеми со кои се соочува земјата се економската состојба и невработеноста. Довербата во владата изнесува 33%, во парламентот е 31%. На политичките партии им веруваат само 20%, наспроти 77 кои немаат доверба во нив. На медиумите пак им веруваат 36%, а не им веруваат 62% од испитаниците. Поддршката на граѓаните за ЕУ е 57%, што претставува намалување од 6% во однос на есента минатата година. Сепак 68% сметаат дека членството во ЕУ би било многу добро за земјата, наспроти 16% кои имаат спротивен став. Дека земјата ќе има корист од зачленување во ЕУ сметаат 72% од граѓаните. На прашањето колку се задоволни од животот што го водат, 67% од анкетираните во земјава одговориле дека се задоволни, а 33 незадоволни. Запрашани дали очекуваат подобар живот во наредните 12 месеци, 33% одговориле позитивно, 16 негативно, а 50% сметаат дека животот ќе им остане ист. Општата ситуација во земјава во моментот како добра ја оцениле 47% од испитаниците, како лоша ја оцениле 51%. Економската состојба како генерално добра ја оценуваат 36%, а како лоша 62. Во врска со очекувањата од годината пред нас, подобрување на општата ситуација во земјата очекуваат 28%. Исто толку сметаат дека ќе биде полошо, 40% оти ќе остане иста, а 4% не одговориле. Кај земјите од ЕУ пак поддршката за прием на нови земји членки даваат 48% од жителите, што е пораст од 3% во однос на претходно. Најголема поддршка за проширувањето даваат Шпанците, Пољаците и Литванците, додека најмала поддршка очекувано има во Холандија, Франција и Германија. Истражувањето на Евробарометар е спроведено според методологијата лице во лице. Во ЕУ биле опфатени 27.464 испитаници, а во Македонија 1017 во периодот од 12 до 26 јуни годинава.